Добро вечер. Ако го испивте диазепамот, да почнеме со нереално со моѓу, затоа што овие вести се само за диазепам, бромозепам, лексилиум и други суплементи. Оваа недела по скапе буквално се, би требало да наредам некои продукти, ама се е по скапено, масло, леп, шекер, бензин, дизел, плин. Се кренаја цените, што ќе доведи нормално до поголема сиромаштија, што и така не е лошо, например, тој владина диета, ево летово ќе сме слаби ко англискиот назаев, на есен ќе сме слаби ко српскиот назаев, на зима кој ќе преживе и ќе раскажува за идните генерации, може да ќе има мемуари, како ја преживеавме 2022, може да ќе нема. Сепак ова не мора да значи дека е лошо, како што би рекол Пауло Коелјо, што и да е ќе помине, во секое добро има и лошо, па така белиот леп е штетен, шекерот е штетен. Доведува до диабетес тип 1, диабетес тип 2, срцеви заболувања, бубрежни заболувања, респираторни заболувања, ерективна дисфункција што може да влие лошо ако сте на власт, лошо по нас и други сексуални препреки. Со ова ќе го спречиме то, бензинот скап, ќе шетаме, ќе вежбаме, до година се гледаме на Олимпијада, ако не. Ова недела во Тетово се случи апокалипса од мали размери, локална апокалипса. Имаше прво потоп, па земјотрес, па пожар. Кај што има дим, таму е Стојаче Ангелов и тој таму излезе со изјавата дека ова истото го гледал на телевизија во Америка, но тие биле побавни. Што сепак на крај испадна дека е во право Стојаче Ангелов, додека нашите пожарникари го изгаснија пожарот, американските пожарникари воопшто не беа ни стигнати до Тетово. Што значи 1-0 за нашите пожарникари. Во експресно време се најде причината за пожарот, за разлика од некој друг пожар во Тетово, ама да не коментирам таму, има органи на власта. Социјалните мрежи ги треси скандал, не ги треси, на никој не му е гајле, туку си врви работата. Одреден професор, така наречен Темелко, добивал пари од Министерството за одбрана за да пишува статуси во кои ги фали СДСМ и коалицијата да можеме. Некој вела дека е кривично дело, некој вела дека има право на изразување, а во меѓувреме излези афера дека Рашковски и Мухамед Закири, генералните секретари екс, а идни затвореници, плаќале хонорарци и исплатиле 2,5 милиона на хонорарци да ги фалат, да ги бранат и слични работи. Тоа беше се за оваа недела, као што гледате скратено економска криза и доста е. Се гледаме наредна недела. Чао!